jutro, dobar den ili dobro veče na gledačite na ova emisija na televizija Makedonsko sunce. Името на професорот Блаже Конески означува во македонската и во светската лингвистика личност на почит и интелект од светски размери. Јас сум многу горда што бев негов студент и дадов мал придонес во полето на македонистиката. Тешко е да се издвојат само некои моменти од нашите 30 години комуникација во овие минути. За да зборувам за неговото последно попладне о животот кај него дома, неопходно е да се кажат неколку збора и за првиот наш контакт. Јас сум генерација денес во 2021 година, имам 80 години. Значи, јас сум генерација која бебешките денови ги минувала во скопските скривници со вода и препечен леп, додека бомбите го уништуваа моето Скопје. Свирежот на сирените е мојата прва музика. За 4 години војување, за тие 1460 дена, секој ден положувавме по 15 мртви. Вкупно над 23.000 млади македонци. Ја преживеевме војната, окупацијата и зачекоривме во слободата. Јас имав таа среќа да учам на мојот мајчин македонски јазик. Во моите читанки читав текстови и поезија на македонските писатели. И така до матурата, па на првото работно место, а потоа на второто работно место библиотекар на Филозофскиот факултет. Се до оној кобен 26. јулски земјотрес во 1963 година. Скопје е уништено, во рушевини, куќи и улици не постојат. Температурата над 40 степени, а јас во рушевините на Филозофскиот факултет, заедно со колегите библиотекари, ги вадевме книгите кои длабоко пропаднале во земјата. Нема вода, Скопје умира. А јас се борам да ги спасам книгите, тоа духовно македонско благо. Во еден таков ден се појави професорот Блаже Конески и праша: «Што ви треба?» «Вода, вода!» одговоривме ние, Филип, Вера, Мики и јас. Тоа беше нашата прва средба. Потоа редовно добивавме вода, се разбира од цистерни, грижата негова за сите нас, за факултетот, универзитетот беше огромна. Ја прозра идејата за раселување на народот, Скопје да се расели, што некој ја спроведува и многу енергично реагираше и го спаси народот од предвременото уништување. Следните 8 години до мај 1971 година секојдневно контактиравме како вработени во иста установа, но и јас како негов студент. Неговата историја на македонскиот јазик ја има врате за испитот се уште со мирисот на печатарската боја. Мојата дипломска работа за македонскиот член беше кај него. Пред моите очи се одвиваа сите негови активности, предавања на странски лингвисти, како например авторот на македонската граматика на англиски, професорот Хорас Ланг, доаѓањето на и предавањето на професорот Владимир Мошин, странски и домашни докторанти со теми од македонистиката, пример како Воомије Шпјанка, формирањето на Македонската академија на науките и уметностите во октомври 1967 година, семинарот за македонски јазик, формирањето на Институтот за македонската литература, Институтот за старословенски истражувања на 26
лекторати во светот. Списанија собири учества на големите светски славистички конгреси. Ќе направам мала дигресија. На славистичкиот светски конгрес во Прага во 1968 година професор Конески со неколку своји колеги учествуваат со реферати. Бугарските колеги реагираат со нивната позната риторика на непризнавање на македонскиот јазик до степен на закочување на работата на конгресот. Познатиот светски славист Роман Јаковсон во знак на признавањето на македонскиот јазик го замолува професорот Блаже Конески да му го преведе од руски на македонски јазик неговиот реферат. Професорот Конески му го преведува рефератот. Така, следниот ден, пред најкомпетентниот светски аудиториум, Роман Јаковсон го презентира својот научен реферат на македонски јазик, а со тоа и својот научен кредибилитет. Роман Јаковсон го става на поддршката на македонскиот јазик како посебен јазик од бугарскиот. И на следните светски конгреси повеќе светски македонисти ги излагале своите реферати на македонски јазик, иако не биле македонци. Моите средби и разговори со професорот Конески продолжија и откако завршив постдипломски студии во Белград и заминав на Универзитетот Сорбона во Париз. Покрај отварањето на македонските оделенија во Франција и 6-годишната настава во која беа впатени над 300 македонски деца и ставен македонскиот јазик на француска матура, јас посебно внимание посветив и на француските слависти македонисти и нивните истражувања за македонскиот јазик и народното творештво. И тука повторно се појави името на професор Конески. И при нашите средби во Скопје на промоцији, во Ману, на струшките вечери и друго, неговиот интерес за тоа што го работев беше голем. Исто како и во следниот 12-годишен период кога работев како научен соработник во Институтот за фолклор. Со муницијозност тој ја следеше не само мојата работа, туку и се она што беше македонистика, но и пошироко тоа. Гений! Во 1991-92 година, по барање на Сорбона во Париз, бев назначена за лектор по македонски јазик и држев предавања по два предмети од македонската литература за студентите од прво и второ ниво. Бугарските и грчките напади врз мене беа се поинтензивни, позаканувачки, па дури и физички. Така, во домот, во студентскиот град, две млади гркинки физички ме нападнаа, викајќи врз мене. Македонија е грчка. Јас само им одговорив, Македонија е на македонците. Среќа ме одбрани вратарот. Во тој период, мојот научен интерес беше насочен кон контактите на француските слависти македонисти со Македонија. Во овој период од 30 години ќе останат неспоменати многу наши средби, пријателски разговори преку кои јас огледував неговата личност како човек, професор, научник, почитуван колега на светски научници. Сега ќе преидам директно на нашите последни средби. Завршува летото во 1993 година, а јас во Ману се договарам со мојот професор Блаже Конески за еден подолг разговор. Тема – тој и француските македонисти. Со радост прифаќа.
A i jaz so radost prihvaćam da mu go prevedam na francuski jazik njegoviot tekst, eden opit i jedno stanovište, što trebaše da go podnese na Racinovi sredbi. Razgovarav me na mnogu temi. Mu kažuvav i za fizički od napad vo Pariz. Izrazuvav ogorčenost zato što vo tekot na studijite go nemav me predmet od палеолингвистика. Зошто наместо македонски се вели словенски? Зошто нема именување старомакедонски? Туку старословенски. Сватив дека некои сили одредувале како да се движи македонската лингвистика. На моите бурни реагирања тој ми смируваше. Ми велеше: Драгице, гледате сами дека македонскиот јазик стана јазик на комуникација. Знаете дека и Роман Јаковсон и други слависти македонисти ги излагале нивните реферати на македонски јазик на светски конгреси. Потоа имаме над 26 лектората во светот. Многу докторанти станале доктори на македонската лингвистика. Нивните тези се извонредни студии. Тоа не може да се избрише. Светски конгреси со македонистички теми. Преводи, изложби, предавање за македонската литература на светските универзитети. Денови на македонската цивилизација на светот. И ми напоменува. Тоа треба да се сочува. Ми напоменува тој. И светски списанија посветиле повеќе броеви на македонскиот јазик и литература. Нашите разговори беа во Ману и кај него дома. Јас работев на преводот на неговиот текст онака како што се договоривме. За одредени изрази има избор на зборови, а знаејќи дека тој беше полиглота, го знаеше и францускиот јазик, сакав тој да одлучи кој збор да биде. Јас направив две верзии на неговиот текст. За истиот тој текст ми кажа дека има повеќе преводи на јапонски, руски, полски, англиски и мојот на француски. Изрази желба дека многу би сакал да се отпечати тоа како едно мало книжуле, како што тој напомена. Колку што знам, до денес не е објавено тоа. И сега доаѓаме до оној 6. декември 1993 година. Со направени две верзии на француски јазик на неговиот текст, се упатувам кај него дома околу 14 часот. Никој не знаеше дека тоа ќе биде последното попладне од неговиот живот и нашата физички последна средба. Гости бевме неговиот школски другар Коце Солунски, Цвета, другарката на неговата сестра и јас. Јас му ги дадов двете верзии на француски јазик на рефератот «Еден опит», а тој ми подари неколку сепарати со подпис и датум на почитуваната колешка и пријателка. 4 сати на тоа 6 декемвриско попладне минавме заедно. Беше весел, правеше шеги, стануваше, одеше. Неговото лице зрачеше од радост. Беше одличен домаќин. Многу теми опфативме. Посебно зборувавме за Свети Климент Охридски и неговото дело, бидејќи наближуваше 8 декември неговиот празник. Зборувавме за тоа колку светите Клименти Наум навлегле во генот на народот во Охридско. Зборувавме за значењето на струшките вечери на поезијата и Цвета. Евоцираше моменти од доделувањето на Златниот венец на професорот Конески. Вели,
сите ние што бевме околу него во тие моменти, чувствувавме огромна радост и бевме многу горди на него. Коце Солунски, кого од подамна го знаев, ги евоцираше спомените од детството и заедничкото школување во Прилеп. Седевме во иста клупа со Блажета, велеше тој. Таков другар, секој би посекал да има. И кога некои структури ме изолира, кога бев анатемисан, Блаже не се двоеше од мене. Блаже беше мојата подкрепа. Тој ме спаси. Коце ја потенцираше својата благодарност за големото другарство и хуманост на професорот Кониски ни сите години на животот. А професорот Кониски скромно коментираше: па тоа е нормално во другарството, на другарот во маката му се помага. Атмосферата беше пријатна, релаксирана, како меѓу особи кои секојдневно контактираат. Јас раскажував како француските слависти го убедувале професорот да ја прифати функцијата председател на Светскиот славистички комитет, и тоа во два мандати. Тоа во Париз ми го раскажуваше еден професор, член на Светскиот комитет. Ми велеше дека на тие нивни состаноци на Светскиот комитет одел со голема љубов и почит кон професорот Кониски. Под негово раководство тие состаноци биле своевидна научна дискусија. Тие ја сватиле големата скромност на професорот Кониски и меѓу себе се договориле што да направат за тој да не одбие да биде председател на Светскиот комитет. А на тоа професорот во негов стил на скромност рече: не, секој од тие членови можеш да биде председател. Потоа јас раскажав како студентите по славистика на Сорбона, на кои како гостин одржав едно предавање, му упатија топол аплауз. Најавувајќи ме, шефот на катедрата ме представи како завршен студент на професорот Кониски. Нивниот топол аплауз на добре дојде, само ми потврди дека тие добро го знаат неговото дело, што беше заслуга на професорите од таа катедра. Зборувавме и за летниот семинар во Охрид. Четирите сати кај него дома мина многу брзо. Сите се чувствувавме релаксирано. Тој беше извонреден козер и сите бевме подеднакво вклучени во разговорот. Имаше многу смеја, топлина, човечност. Потоа го убедивме да ни ја каже, да ни ја изрецитира последната негова песна «Зимско утро». Мораше да прифати. И така ние бевме последната публика на неговата последна песна. Со радост зборуваше за тоа дека утре и зутрина ќе дојде возачот од Ману. Тој ќе биде подготвен и со отворена врата ќе го чека. Треба, рече, со колешката Зузана Тополинска да го подготвиме рефератот, вели, а ние во неговиот глас ја чувствуваме неговата радост и почит за колешката Тополинска. И така, следното утро, на 7 декември 1993 година, во очи на празникот Свети Климент Чудотворец, возачот ја видел под отворената врата, но за жал и не го на подот. Тоа беше нашата последна средба. Потоа средбите беа преку неговите дела. Да се подсетиме на последните стихови што тој ги напиша и на наше барање не ги рецитираше. Молчи зимското утро,
се стуткало в соба како куче. Уште не му се излегува надвор, студи. Под мојот прозорец и денеска цвркоти и си рибка, шалава сипка. Сип, сип, сип. И тоа како порив за живот во мене пак се буди. За мене професорот Блаже Коневски е големиот сејач на македонистиката. Неговото место е во големиот македонски пантеон на заслужените македонци покрај светите браќа Кирил и Методи, покрај свети Климент и свети Наум, Крсте Петков Мисирков, браќата Миладиновци, Марко Цепенков, 23.000 млади македонци, тука се и оние 12 деца од Баташа, положени во војната од 1941 до 1945 година. Тој беше поет и препејувач, професор, писател, председател на Комисијата за кодификација на македонскиот литературен јазик, а не измислувач на јазикот, како што некои тоа го нарекуваат. Јазик не се измислува, тоа е абсурд. Македонските речници покажуваат дека македонскиот јазик има над 350.000 зборови што ги употребуваат македонците на територијата на етничка Македонија од 76.000 километри квадратни со над 5 милиони жители. Оној што ќе ми рече дека македонскиот јазик е измислен, ќе го пратам во архивот на Институтот за фолклор да ги чита над 40.000 македонски народни песни, 10.000 народни приказни, безбројните пословици, да го слуша единствениот седмо-осмински такт, единствен во светот, за да свати, доколку му дозволат се разбира интелектуалните можности, колку е стар македонскиот јазик и дека јазик не се измислува од еден човек. А јазик, ако нема говорители, раселен народ, тој се уништува. Професорот Блаж Коневски, да подсетам, беше професор со капитални студии и учебници. Историја на македонскиот јазик, македонскиот литературен јазик, фонологија на македонскиот јазик. Редко за кој јазик имаат лингвистите напишано фонологија, тоа историска фонологија. И ред други. Тој беше инспиратор, организатор и реализатор научни институции. Зад себе ни остави над 750 дела, од кои 270 посветени на лингвистиката, 250 на литературната наука, 120 на уметнички творби, 20 на негови преводи и 50 на негови текстови преведени на странски јазик. Неговиот близок соработник, професорот Трајко Стаматовски, вели, цитирам, па како е можно во еден релативно краткиот човечки век сето тоа да се постигне? И тоа со квалитет на кој тешко може нешто посериозно да му се забележи. Одговорот е јасен. Не баре целокупниот македонски гений се беше собрал во него. Завршен цитат. За мене тој е човекот на епохата на македонската цивилизација. А со тоа неговото место е и во пантеонот на великаните на светските цивилизации, бидејќи македонската цивилизација заедно со јазикот, е една од 10 најстари светски цивилизации. Благодарна сум и среќна што живее во неговото време, во неговата средина и што тој беше мојот учител, мојот и нашиот учител.
духовен татко. Би упатила една порека моя. Македонија е голема и просторно. Македонија е многу, многу богата и затоа сите не сакаат. И Македонија е многу, многу убава. Секајте ја Македонија. Живејте во Македонија. Пораката на професорот Конески дека јазикот е нашата најголема татковина, треба да се свати дека тој се зборува јазик само во Македонија. И ако се оди надвор, тогаш се губи. Македонскиот јазик се зборува во Македонија, а се изучува во целиот свет. Благодарам.